Четирите нацрт амандмани за промена на македонскиот устав ги поминаа филтрите во собраниските комисии за уставни прашања и законодавно правната. Расправата и во двете комисии течеше паралелно и беше исцрпена за 5 дена наместо предвидените 12. Следно во оваа фаза е утврдување на нацрт амандманите на пленарна, за што е потребно просто мнозинство од 61 глас. По оваа меѓуфаза, владата треба да ги изготви предлог амандманите и повторно да ги достави до собранието. Премиерот Заев најави дека ќе биде консултирана експертската јавност по однос на сите барања кои произлегоа од комисиските расправи, која ќе треба да даде одговор дали и кои предлози ќе можат да бидат вградени во предлог амандманите. Јас верувам дека буквално до после јавната дебата, која ќе се седне, да ги преточиме сите текстуални делови и по вашите конструктивни дискусии, но и по основ на сите конструктивни дискусии на сите пратеници ќе изнајдеме и ќе бидеме доволно креативни да биде задоволителна формулација на сето она што ќе значи конечност на самите уставни амандмани. Откако нацрт амандманите ќе бидат изгласани на пленарна седница, тие одат на јавна расправа. За таа намена комисијата за уставни прашања усвои заклучок со кој по усвојувањето од страна на пратениците за нив ќе биде отворена и јавна дебата во време траење од 5 дена. Нацрт амандманите произлегоа од потребата за имплементација на договорот од Преспа, а според премиерот Заев заслужуваат подршка од сите пратеници во име на евроинтеграциите и новата политичка реалност. Во нив беа вградени и барањата на независната пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, кои побараа за цврстување на идентитетот, како и гаранција за имплементирање на договорот од грчка страна. Конечната одлука за усвојување на амандманите се носи со двотретинско мнозинство или најмалку 80 гласа. За амандманот на преамбулата на Уставот, освен двотретинско, потребно е и Бадентерово мнозинство.